Во првата година од примената на Законот за бесплатна правна помош имало поднесено 120 барања, што се многу малку во споредба со Хрватска, каде во првата година се поднеле 5000 барања. Велат од Сдруженијето на млади правници, кои денес во Битола ја презентираа анализата која направија за примената на Законот за бесплатна правна помош. Овој закон не овозможува плаќање на судските такси и на останатите трошци на постапката. На тој начин граѓаните се наоѓаат во ситуација да те имаат бесплатен адвокат, меѓутоа кога ќе треба да ги платат судските такси или трошците за обезбедување докази кои во некои постапки може да бидат многу поскапи од самиот адвокат, тие се случува да се откажат од остварувањето на нивното право. Сега за сега многу е мал бројот на завршени предмети и на платени адвокатски трошоци. Пред се поради тоа сега за сега може да се спомене дека има некоја скепса кај адвокатите во однос на тоа кога ќе би биле наплатени нивните трошоци и дали би биле наплатени, меѓутоа начелно има интерес кај нив да дават бесплатна правна помош. Тие сметаат дека закорот мора да претрпи одредени измени. Тоа има многу ограничувачки услов, односно секој кој поседува имот, односно домакинството, доколку му поседува имот кој е над 5 просечни плати, со други зборови, секој кој поседува било каков недвижен имот, без разлика дали е тоа некој мал стан, некоја мала куќа која добила доставена, во старт се дисквалификува за да доби бесплатна правна помош. Поради тоа, голем дел од сиромашните граѓани во нашата република се оставени надвор само поради фактот дека поседуваат било каков недвижен имот. Оваа јавна дебата е дел од циклусот јавни дебати кои Македонското здружение на млади правници ги организира во поголемите градови од државата со цел отворање на широка дебата помеѓу стручната јавност за постоечкиот закон за бесплатна правна помош.